Доколку граѓаните се придржуваат до антиковид мерките, како што се држење дистанца и носење маска, тогаш долгите колони на граничниот премин Блаце нема да представуваат проблем. Вака одговори директорот на Институтот за јавно здравје Шабан Мемети на прашањето дали се очекува Комисијата за заразни болести да разгледа можноста за враќање на ПСР тест за Косово. Како што вели Шабани, долгите колони може да стана загрижувачки, доколку поради нив се прошири вирусот COVID-19 меѓу државјаните на Косово и Северна Македонија. Не се куфите анта хапорен кат расте меровликане Косовос, нјези до тјента кој дешам, ма селим ситуатен, тјат кеми трансметим тас мундес тја чутетарве там, меровликане Косовос де ана селтас. Здоку уште шкон, дуат шочарохат ме регулат ве нормат да респективите масове да рекомандиваме. За долгите колони се дискутираше и на владината седница. Заменик министеро за здравство Илјер Хасани рече дека снимките од граничниот премин Блаце се загрижувачки и повика граѓаните да не ја злоупотребуваат границата. Како што додава, новиот бран е поагресивен, додека болничките капацитети се пополнуваат. Но од Институтот за јавно здравје смируваат, уверувајќи дека ги поседуваат сите необходни капацитети за справување со новиот бран. Кеми капацитети лабораторијке, кеми реагенсета невојшме пар детектим та COVID-19 ве влерсиме епидемиолоджијке та цактуаре. Во емисијата 10 минути, Мемети говореше за новиот извештај на институтот, каде беше нотирано дека последните заразени се токму младите, па затоа им испрати апел да одат на забави, но исклучително почитувајќи ги донесените мерки.